Претседателе, почитуван претседател на комисијата, почитуван министер, почитувани колеги. Јас би сакал да се заблагодарам за ова концизно излагање на министерот за надворешни работи Муцунски по однос на актуелните случувања во надворешната политика и она што е постигнато од страна на Македонија на тој план. Се согласувам дека по однос на надворешната политика, колку подолго една држава има успее да направи еден континуитет, толку поголеми се и шансите за успех за самата држава, која што си зацртала одредени надворешно политички цели. И за да бидам краток, да дадам можност и на другите колеги да дадат свој коментар или прашања, најпрвин би сакал да истакнам дека е многу добро што во однос на регионалната соработка има најава за склучување на уште еден, според мене, битен договор за стратешка соработка помеѓу Македонија и Хрватска. Сметам дека е земја која што и добро го познава регионот, имаме одлични политички односи, потенцијалот по однос на стопанство, инвестиции, инфраструктура не е целосно искористен, има големо поле за работа и во однос на тој најавен договор со Република Хрватска би сакал да прашам за повеќе детали. Дали ќе биде договорот насочен само на надворешно политички консултации и поддршка или има своја економска компонента, инвестициска, инфраструктурна и што може да очекуваме по однос на временската рамка, до во кој период би можеле Македонија и Хрватска да го посведочат она што го најавивте, потпишувањето на тој договор за стратешка соработка. Благодарам.